Председателя, почитувани колеги, господине министер, представници на Министерството за надворешни работи, почитувана јавност. Иако во реплика кон колегата Милошевски најавивте дека сакате интеракција, меѓутоа некако се повлековте од интеракција, па како да не сте заинтересиран, иако сте денеска дојден во собранието. Како да не го сакате разговорот со пратениците. Или како што спомена професорката Силјановска, најдобро и најлесно е да излезете на медиумите и да го кажете тоа што сакате да го кажете, односно она со кое што сакате да ја замајате јавноста, иако јавноста веќе толку ги знае проблемите и е запознаена, особено со овие проблеми, што не можете повеќе да ја замајувате. И, почитуван министер, јас сепак би почнала денес во моето обраќање со ваш коментар на реплика повторно дадена кон колегата Милошевски, во која што реплика не повикавте нас пратениците да дојдеме во Министерството за надворешни работи и таму да може да ги видиме овие документи. За жал, вие и денес овде го покажавте оној пристап кој што е карактеристичен за оваа влада, односно за оваа власт, би рекла надмениот и арогантен пристап. Ве молам, немојте да заборавате, иако секојдневно како власт заборавате, дека вие сте, вас сега лично ви се обраќам, вие сте избран точно од овие пратеници во собранието на Република Македонија. Ние, ако сметате дека јавноста не треба да ги знае овие документи, државата нас ни дала безбедносни сертификати и можете тоа да го направите на затворена седница, меѓутоа не се осмелувате. И што е она што на поединци би го кажувале доколку дојдат во вашата канцеларија. Не знам дали воопшто би биле примени внатре. Рековте во вашето обраќање потребно... Да, не ни потенцира. Викате, потребни ни се заеднички позиции, потребен ни е консензус. Господине Димитров, за жал, искуството со оваа власт покажува дека ни ние, ни пак јавноста не можеме да веруваме повеќе на она што го зборувате. Повеќе би рекла дека тоа што го зборувате е само популистички. Зошто? Затоа што токму ова што го зборував на почетокот. Вие денес на почетокот на оваа седница го потврдивте она за кое што кажав зборував, односно со недонесувањето на документите по барање на комисијата, испратено писмо од председателот на комисијата, вие само потврдивте дека вашето зборување е само популистичко. Имено и искуството и на пратениците и на целата македонска јавност ни кажува дека ова влада, оваа власт во јавност или на збор многу лесно дава ветувања, кажува, меѓутоа повеќе луѓето на тоа не веруваат. Зошто? Заради тоа што голем број пати во минатото и во собранието и во медиумите и бившиот премиер, и вие, и бившиот министер за надворешни работи дававте едни ветувања, а потоа зад завесата всушност правевте друго. И може би тоа ви смета, меѓутоа мора постојано да се потсетуваме само колку пати најавивте отпочнување на преговори со Европската унија, односно колку пати ни кажавте дека Македонија добила датум за отпочнување на преговори со Европска унија. Велите, секој прашање поминува низ неколку филтри. Кои се тие филтри? Кога го прескокнувате најважниот филтер, а тоа е собранието на Република Македонија. Најважниот филтер на една држава е парламентот. Каде е тука собранието? Каде е, господине министер, академската заедница? Каде е МАНУ? Каде се луѓето кои што цел живот го посветиле, например, на историските прашања или пак еве на односите со Бугарија? Печаток е, меѓутоа не само впечаток, и факт е дека професорите, научниците во овој период вие ги замолкнавте. А зошто се замолкнати? Одговорот некаде го има и сигурно треба да го слушне и јавноста. Меѓутоа, ако дел од нив излезат на медиумите,
метки се тие кои што излегуваат. Господине министер, не забораваат ниту еден од нив да споменат дека имаат одлична соработка со нивните колеги од Република Бугарија. Дека никогаш во овие 30 години самостојност на Република Македонија немале никаква, ама буквално никаква пречка во соработката со своите бугарски колеги. И сега вие, сега не вие лично, туку вие како влада, овие денови сакате да ни представите проблеми каде што всушност ние како држава, како ни Република Македонија со Бугарија, ни пак Бугарија со Република Македонија во изминативе 30 години ги немала. Ќе сте омекнувале ситуацијата или не знам кои зборови ги користите со отпочнување на економска соработка. Па економската соработка во 30 години немала никаков проблем, имале одлична соработка со економска со Република Бугарија. Во инфраструктурата. Инфраструктурата е проблем кој што не само оваа власт и претходните власти, значи сепак ќе нагласам дека неисполнувањето на домашните задачи е проблемот. За да вчера или некни го слушам директорот на железници структура вели железната ќе биде готова до крајот на 2027 година. Ако чекаме до крајот на 2027 година да заврши железницата, ќе завршиме работа. Наука, култура, образование. Па токму овие луѓе, професори кои што излекуваат на телевизија, ви кажуваат дека немале и не постојат проблеми ниво науката, ниво културата, ниво образованието. И додека ве слушам се потсетив, некаде беше 2008-2009 година, службено бев во градот Русе во Бугарија, има таму, или има, сега не знам дали има, подрачно Министерство култура. Ние имаме состанок, а во позадина слушам гласови на мои сограѓани, глумци, македонски јазик нормално, заради тоа што ми се сограѓани, најголемиот дел ми се пријатели, ме заинтересира и бара во собите да слушнам од кај доаѓаат познатите за мене гласови, нормално представата која што ја имам гледано. Во разговорите кои што ги остварив со представниците на Министерството, ми беше потенцирано дека соработката е на изворено ниво. Она што бев изненадена од Прилепски театар, снимана представа, се одработува и ќе биде презентирана во школите во Република Бугарија, така да тие проблеми ние сме ги немале ни тогаш, ни пак сега, и вие сега сакате да наметнете проблеми кои што ги нема или сакате да ја замајувате јавноста со решавање на проблем кој што во суштина не постои. Комисија за историски прашања. Нагласивте независно од политичарите. Апсолутно неточно. Апсолутно неточно, и овој проблем може да се реши само доколку им оставите на историчарите да го решават, да престанете да се мешате како политичари или да престанеме да се мешаме како политичари. Тоа што, еве, по трет пат ќе потенцирам, цел животен век научниците, професорите, членовите на МАНУ посветиле токму на ова прашање и тие се тие кои што треба да го решаваат. Велите замрзнат конфликт. Господине министер, 30 години Македонија и Бугарија немале конфликт. Од каде се појави сега овој конфликт? Нели вие како владеачко мнозинство си велите дека овој конфликт всушност се јави од вас како владеачка гарнитура, заради тоа што сега ваков проблем и конфликт не беше споменат во Република Македонија. Според вас, господине Османи, планот 5+1 се прашањето на краткото име, прашањето на говорот на омраза, на рехабилитација на жртвите на комунизмот, на работата на историската комисија, на намешањето во внатрешните работи на Бугарија, плюс и вклучувањето на барите во Уставот на Македонија. Ваквиот план или патоказ би бил под мониторинг на процесот на стабилизација и асоциација, но не и од процес за пристап, односно не би биле дел од преговарачката рамка на ЕУ, што е едно од барањата на Бугарија. Вака формулирани прашањата не звучат спорно. И повторно се поставува и овде прашањето. Ако е така, зошто МНР не го објавува во целост планот 5+1? Што во планот го натера Зоран Заев, нели еден од оние најпоготвените за виткање на кичма и за
попусливост во нашата држава. На самитот во Брдо да изјави, чекорите и блокатите што ги презема Радев во името на Бугарија се навреда на македонските граѓани. Меѓутоа, повраќањето дома ретерираше и нагласи за подготвеноста на Макрон и Меркел за надминување на ветото. Што во планот го натера Никола Димитров да се огради од него? И можеби тајната е во деталите и договорот за добрососедство не звучеше спорно според владеачката гарнитура, меѓутоа факт е дека бил спорен и не доведе до оваа ситуација во која што сме, односно на најниско ниво, предизвикано од вас како власт на бугарско-македонските односи и скратувањето на планот 5+1 на 4+1 го отвора не само прашањето на содржината, ами и на методологијата на преговорите, кој што повторно ќе го споменам, вашиот довчерашен Димитров во јавноста ги нарече салама преговори. Сега повторно ќе се задржам на вас како министер, заради тоа што покрај сите проблеми кои што ги имаме како држава, вие со месеци, со денови не занимавате со проблемот со Бугарија. Не мислите ли, господин министер, дека токму ваша работа во изминатиот период, па и во овај период е да се пуштите во една дипломатска офанзива, да имате средба буквално со сите министри за надворешни работи на земјите членки на Европска Унија и да ги убедите во нашата вистина, односно да направат тие притисок за Бугарија да го смени својот став. Всушност, тоа е ваша поддршка, а не само да се занимавате со наметнатиот измислен, би рекла повторно, проблем со Република Бугарија, затоа што, господине министер, после сите направени отстапки, крајно време е да се даде датумот за отпочнување на преговори. И зошто не го правите тоа, односно зошто не ја добиваме нивната поддршка? Цела јавност го знае, не треба да го слушниме или пак да добиваме одговор дека ги правите напорите, меѓутоа Бугарија е земја членка на Европската Унија, па е поавторитетна. Тоа е така заради тоа што со оваа власт во Република Македонија царува корупцијата, царува криминалот, царува мафијата, неработливоста, нереализацијата на дадените задачи и така натаму. И за жал, на крај ќе се задржам на нешто кое што го потенциравте и кое што морам да признам дека многу ми смета. Викате постигнате меѓуетнички консенсус. Господин Османи, Македонија е мултиетничка држава и е татковина на сите луѓе кои што живеат на оваа територија, односно во оваа држава. Без разлика на етничката припадност, господин Османи, сите граѓани на Република Македонија еднакво ја чувствуваат сиромаштијата, инфлацијата, поскапувањето на цените, здравствената криза, вирусот кој што не одбира етничка припадност. И потсетете се, еве, на годините кога ние бевме деца, не постоеше поделба по етничка припадност. И ве молам, престанете со овие поделби, затоа што ќе речам, ние сите сме подеднакво граѓани на оваа држава и на квалитетните луѓе без разлика на етничка припадност треба да им даде можност државата да направат нешто повеќе за неа. Благодарам на колешката Ане Лашев.